Иако оваа година е една од најтешките за музичарите и културните работници, затоа што јавните настапи се секаде забранети во светот. Тоа не е случај со 16-годишниот талентот Прилеп Леонардо Димовски кој свири на виолина. Последнава година му започна доста плодно, освојувајќи вредни награди на 4 меѓународни надпревари, кои се одржуваа онлайн поради целата ситуација. Пандемијата во секоја област, да речам, ни даде потешкоти, но и ние музичарите некако, да речам, се снајдовме со ситуацијата. Како што рековте, надпреварите сега се одржуваат онлайн, испраќаш снимка и според снимката те оценуваат на кој ниво си. На светско ниво освоив 4 награди, од кои што прва награда во Словенија, втора награда во Малезија и две трети награди, едната во Москва, другата во Швајцарија. Димовски музиката ја засакал од мали нозе. Прво завршил музичко основно училиште во Прилеп, а сега е втора година во средното музичко училиште во Битола, кај професорката Оливера Трајкова, а под менторство на професорката Сихана Бадивуку. Часовите ги одржувам исто онлайн. За нас музичарите тоа е малку потешко да речам, пошто имаме ние предмети што се со како пракса повеќе. Вели дека ја одбрал виолината како инструмент затоа што незиниот звук од секогаш го расположувал. Помилен композитор, можам да кажам дека ми е Бах. Музиката многу ме сакам. Доста ме смирува кога свирам и доста е тешко да се свири Бах, да се долови неговиот карактер. Исто други омилени композитори ми се Вијањавски, Сарасате, Паганини. Секој ден на виолината свири по неколку часови. Вежбите ги прави во својот стан. На шега вели, досега никој од соседите не се побунил, а тоа е доказ дека уживаат во неговата музика. И од прилика свирам секој ден околу 2-3 сати секако. Свириш тука или на некој друга просторија? Во твојот стан или на другом? Да, тука свирам во просторија. Комшиите уживаат или понекога се бунат? Па не се побуниле комшиите, баш уживаат, мислам. Се уште не знае дали ќе продолжи с учење тука или пак во странство, но сигурен е дека сака професионално да се занимава со музика и со ништо друго. Ние пак би сакале ваквите таленти да останат во Македонија, затоа што тие се најдобрите амбасадори на нашата држава.